Неодамна во нашиот град беше презентирана најновата изложба на фотокиноклубот Битола. Коста да проговориме малку околу истата и секако колку фотографии беа изложени. Изложбата се вика Фотофест Битола. Насловот е заради тоа што планираме во иднина да настани како фестивал. Сега е само изложбата. Изложбата е прифатена од сите светски меѓународни организации. Пристигнува околу 700 фотографии од автори од над 50 земји. Доделивме 90 награди и од наградените беа изложени околу 60 дела. Кои беа критериумите нели за авторите да ги спраќаат самите фотографии или беше на слободна тема? Па имаше неколку теми и се разбира ги имаше и тие слободни теми. Критериумите беа да се фотографи, да се членки на некоја од тие светски организации и претежно така ги наоѓавме и ги контактиравме авторите. Од кои се земји имаше пристигната фотографија, нели не беа само од Македонија? Па имаше од околу 50 земји, значи имаше од секаде пристигнати. Најмногу имаше од, се знаеме, од големите земји, од Кина, од Америка, имаше од Индија, од секаде ни светот имаше автори. Како го направивте изборот нели за самите наградени фотографии и на што се фокусиравте овој пат? Па жирито имаше тешка задача. Жирито беше во состав Александар Георгиев од Македонија, Божидар Барлаковски од Македонија и Лилјана Врзич од Србија. Има значи строги критериуми при жирирање на фотографии. Прво се жирира, се одбират еден потесен круг, па потоа се доделуваат наградите. Значи секоја фотографија мора да ги исполни тие композициски принципи и стандарди, мора да е добра за гледање, значи да има технички добри карактеристики и така. Отприлика го знаеме ли бројот на наградени битолчани, а сигурно сум дека ги имаше затоа што каде и да настапат негде или каде и да пуштат фотографии, секогаш се враќаат со награди. Па да, има, не беа многу, бидејќи знаеме на една ваква изложба конкуренцијата е огромна. Околу 5 или 6 имаше наградени од Македонија, од кои четворица беа од Битола. Во последно време, освен или самите изложби, веќе кога ги споменавме младите фотографи, оно што е значајно дека нели веќе споменавме насекаде добиваат некои награди. Колку е тоа значајно мотивирачки за продолжување на успешната работа на фотокиноклубот? Па да, тоа е доста значајно. Значи, ние се трудиме да ја унапредиме работата на авторите. Исто така се трудиме да испраќаме фотографии секаде каде што може да се испрати. Дел од изложбите, знаеме, се бесплатни, меѓутоа на дел се плаќа. Еден голем мотив е добивањето на награда, се разбира за секој автор поединечно, така и за клубот, бидејќи клубот го организира курсот, ги подучува цело време, работиме на нивно на унапредување на авторите, на унапредување на фотографијата во Битола и во Македонија. И секоја награда значи е еден голем показател за тоа колку добро тоа го правиме. Иако може би е брзо да запрашаме, меѓутоа, кои се идните планови на фотокиноклубот и на што работите во моментот? Па, моментално спремаме два проекти. Едното ќе биде проекција. Нема да кажем од кој автор, меѓутоа, еден одличен автор. Планираме исто и предавање. Меѓутоа, не сме сигурни дали тоа ќе биде само во рамките на клубот или тоа ќе биде отворено за сите посетители. Исто така спремаме неколку изложби во текот на годината. Продолжуваме со клубската изложба, со фотофестот, планираме уште една меѓународна изложба. Меѓутоа, уште е рано да разговараме сега за тие изложби. Така да ќе има настани клубот. Исто значајно е да кажам дека од прилика во мај почнуваме со предавањата за фотографија кои ќе бидат отворени за секој што сака да дојди да научи понешто за фотографија. Во секој случај ќе ги информираме и нашите гледачи секако со тек на време и за предавањата и за презентациите и за се она што го организира следно фотокино клубот од Битола. Коста, ти благодарам. Ви благодарам и вас.